Përshëndetje të gjithëve, mirë se vjen në emisionin Pasqyra e Shëndetit. Shpesh në emision e kemi të ftuar mjek eminent, më të njohur në vendin tonë. Në këtë emision kemi nderin të kemi të ftuar një nga neuropsikiatrët më të njohur që punon dhe bashkëvepron në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Profesor Dr. Metodi Çebreganov është neuropsikiatri që na vjen nga Spitali Neuromedika, që ka shkruar dhe në biografinë e tij numëron plot 71 libra. Libra që flasin për gjuhën mjekësore, libra që flasin për probleme shëndetësore, por jo vetëm. Profesori nderuar ka shkruar edhe literatura të ndryshme, si dhe edhe në gjuhën franceze. Gjatë bisedës në vazhdim, ju ftoj të ndiqni disa nga këshillat më të vlefshme që të mësojmë si unë, ashtu edhe ju në përmjet minutave në vazhdim, me të ftuar edhe njëherë do ta përsëris profesor Dr. Metodi Çebreganov. Dobrodoj rofte. Dobrovenedov, i dhe mi kashëm dhe ka do se razbrav, jasë ku mlatë të rabotëm o shumënaj se godini vë Prizren. Edhe në imna i bavit e gradovi. Pa edhe në imna i bavit e gradovi, imam në u bavit spomeni. Tako da, samo tamo toko što zborja poveće turski, pomalce albanski, među toga naučiv dosta, razbiram dosta, ne velam na ko zboram jazikot, ama razbiram. Znam da si pregledam pacijent. To je najvažno, da se razberete so pacijenti, da bi rondega najvažno. Da godinam novu za bavata najava. Qështë mi e denes ka të vejime om tuka sonaz, da razgovareme na o dve najvažni tenimi, kako što se dogovorifme planetarna sovest i zakonite na majkata prirota. Interesni temi, međutoa vi jeste neuropsihijatar, da li može na početoku da ni kažete kakva simbioza ima pomeđu našeta psiha, umot i našeto telo? Odlično. За овие теми имам напишено четири и две на албански, не знам дали кажавте тоа, мислам кажавте. Едната се вика стресот и ние на албански, а втората се вика анксиозност, депресија и инсомнија, несолница. Значи, целта е да се... Болестите на 21 век, би можеле да ги кажеме. Апсолутно. 21 век носи со себе многу поединости, kao i site vekove do svega. Znači, odbrafme dve temi za koje mislim da kao Makedonija niko ne je zborel, i mislim da kao si nepoznati, zato što nije imamo ekološki društva ovde, ali za planetarna sovest, kako što sam slušao predavanja vo Francija, mojta malenko završi vo Francija studiju i tako natamo, i rabote mnogo godini, не сум чул овде некој да зборува. Посебно за законите на маките природа, кои се предаваат во секоја гимназија, во први клас гимназија. Основниот фундамент на нашето постоење е да имате планетарна совест и да ја познавате законите на мајката природа. Кратко. Многу одамна, значи тоа е 50 нешто години, кога прв пат збореше мојот професор Анријеј во Париз за планетарна совест, за мене беше тоа утопија. Ме и то гледам дека денеска таа утопија е толку објективна, толку присутна, да ние сами ја уништуваме мајката Земја планет. Што многу накратко, три екологии. Едната се вика енвиромента или екологија на средината, на укратко ќе го кажам тоа. Втора се вика нутритивна, третата е така наречена екологија на духот. Што значи тоа? Енвироменталната е загадување на вода, почва и воздух. Меѓуто тогаш професорот збореше и за една така наречена биолошка екологија. Загадување со аерогасови, отровни гасови, загадување со бактерии и со вируси. Јас тврдам дека ова пандемија со COVID е лабораторијски вирус пуштен као биолошка војна. Ја го сметам ова за трета биолошка војна. Ја и многу мои колеги од зборам за Франција. И во тој контекст, значи, кога тогаш чув дека постои биолошка војна, може не ми беше веројатно, и тоа сега гледаме дека е веројатно. Го доживеа. Ке ми дозволите, само да кажа во односно на пандемијата, еде најнов труд кој што го и донесо воде. Околу вакцината. Тоа е околу вакцинацијата. Французите пред некој ден објавија
Тоа е Николас Бероце, вика авторот. Една статија, многу голема статија, ќе ја кажам многу накратко, на 28 милиони вакцинирани луѓе со две вакцини. AstraZeneca и Pfizer. Ова е... Што сега не знам кој ќе вакцинира. Од тие 28 милиони оболеле, можам точно да ви кажам, 5345 души, од тие умреле 996. Со средна граница на тие кои што починале била 86 години. Во исто време направена е студија паралела на 100.000 здрави, невакцинирани, на возраст меѓу 50 и 70 години, пет пати повеќе оболеле, значи ако беше овде 5500 и толку, тоа е 20 и толку илјади, и пет пати повеќе починале, значи околу 5000 и 6000 пациенти починале, затоа што не биле вакцинирани. Не инсистирам, али сакам да кажам, ова е еден труд кој е редок во светот, затоа што 28 милиона се опрашање, статистика која е убаво направена. И тука има еден друг фактор на кој им посветено постојам внимание, само ќе го споменам, тој е коморбидитетот. Именно. Велат дека процентот на заболени и на починати се зголемува со колку проценти на коморбидитет има, дали има еден коморбидитет, значи коморбидитет значи што е друга болест. Хипертензија, диабет, хиперлипидемија, срце и така натаму, Ако има еден, процентот е за 3,6 зголемен. Ако се 2 за 7,% Ако се 3 година на 15%, ако се 4 или повеќе коморбидитети, процентот е на 46%. Ова сака да објасни дека најголемиот број на смртни случаи кои се десиле, зборам за Франција сега, али тоа може да го пренесеме и кај нас, се должат на старосната граница и на коморбидитет. Тоа беше целта да во името на тие биолошки војни да го кажам. Втората екологија, реков, таа е нутритивна. Еден огромен проблем за кој во овој момент во светот се знае, али не се знае како ќе биде последиците. Зошто? Тоа се така речените GMO, GMO, генетски модифицирани организми. Не знам дали се видели, јас се денеска во секој новија се среќаваме. Сопругата, едни јагоди, ево окава е голема, како жаба. Таква јагода природна не може да биде. Та мора да биде генетски модифицирана. Значи, ние ги папаме тие генетски организми сега. Имаат преко 90 хранителни продукти кои се произведуваат во Кина, во Америка, во Русија, во Индија, Австралија. Има неку земја у светот кој не го прифатија законом, ние го прифативме тој закон. И кај нас као се забранети, ама поминуваат по разни патишта. Што значи тоа? Тоа значи дека молекуларната генетика сега предпоставува дека ќе настанат мутации на генети. Али што ќе биде после 50-100 години, не знае никој. И, одам на третата екологија, за која сум дојден, тоа се вика, таа е екологија на духот. Тоа се нашите интерперсонални односи. Чедо моја е, Арта, многу ви почитувам. Значи, најголемиот проблем во нашето секојдневие, от вие, кој ќе станете од дома, првиот контакт ви е со вашите близки, вториот контакт е на улица, дали сте во автобус, дали сте у кола и така натаму, под ова една работа, ми ќе е нон-стоп во неков контакт. Интерперсоналните односи се фундаментот на нашето секојдневно доживење. Е, таа екологија е многу битна. И таа екологија е поврзана многу со законите на мајката природа. А верувам дека ние најмалку ја обрнуваме внимание на овие интерперсонални односи. Не најмалку, ние не ја познаваме. Ние не ја познаваме, затоа имаме толку конфликти. Јас ќе се обидам сега тоа многу накратко да го симплифицирам и да го кажам. И во овој контекст, ако некој чита
i saka da zapoznajemo, sovetujem tri knjigi. Jedna se vika Comment réparer la planète, to se francuske knjige. Kako da je repariram, obnovim je majkata zemlja planeta. Fenomenalno. Kosta kje bi se digne vaka, o to što smo do svega sve napravile. Na oceanite, na vodate, ja gledam, da ne traumatiziram. Vtora da se vika L'avenir de l'eau. И днината на водата на мајката земја планета. Што значи што? После 50 години авторот вели главниот проблем на мајката земја планета ќе биде водата за пиење. Чиста вода за пиење. Тоа е огромен проблем. Огромен проблем. И третата книга е вика «Ле катастрофки вјан». Катастрофите кои не идуваат. Не сакам да травматизирам, али препорачувам посебно пратениците и тие кои се лидери, нели, да ги прочитат малку. Да видат што се дешавало, дешава и ќе се дешава во идните на свет. И се се враќам на нашите проблеми и на вашето прашање. Сега, ние сме што? Ние сме една симбиоза на два компартименти. Психа и сома. Целта на мајката природа кој ни го дала животот, и е да тие два компартименти бидат во една хармонија, да бидат во една симбиоза и да функционираат нормално. Да, така би требало да биде, ама не е, не е така. И сега мајката природа вели вака, јас ти давам живот. Бако зборам глобално, или, ама животот е на сите исти. Ама, и ти подарувам 4 закони кои треба да ги научиш, да ги почитуваш, да ги знаеш, за да можеш да си го продолжиш векот и да имаш квалитетен живот. Кои се тие 4 закони Одлично, кои не се битни? Прашање. Тоа се, првиот закон е апоптоза, вториот закон е хомеостаза, третиот закон е матурација, четвртиот закон е закон на посилниот. Зошто се важни? Важно е затоа што тие се основата на нашиот секојдневен живот. Значи, ние со нив живееме, со нив постоиме, од нив зависиме, треба да ги познаваме, да ги почитуваме, за да можеме да си го продолжиме животот и да живееме по-квалитетно. Што значи апоптоза? Со некој збор за секој закон. Апоптоза значи програмирано старење генетско, тоа е матрица, генетска матрица. Штом се родиме, нашите клетки почнуваат да стареат. Затоа нема вечност. Значи, ние сакали или неќели, нашите клетки почнуваат од раденето да стареат и да не кажам да умират. И на различни органи, животот на клетките на тие органи е различно долг. А не споменам, овариум, тика, женскиот пол, имат век до толку години. После тоа не лучат поеќе и така дали сега. Али тоа е закон на мајката природа. Тоа важи за сите ткива во нашето тело. И сега, тие... И за тој... мозокот, верувам. Дали мозокот на... За мозокот. Јас сум многу компетентен, бидејќи ја кажавте. Јам 71 книга. Нема структура во мозокот што не сме обработили заедно со еден француз. Ќе го споменам, професор Жан-Луи Дитман и Ченговска, Татјана, тоа е трио, кој направи многу книги, една енциклопедија невролошка и исклучива за мозокот. Значи, ние на мозочните клетки, сега ќе прошлам само на нив, можеме да им помогнеме да одживеат подолг живот, да имат апоптоза подолга и да не дадат по-квалитетен живот. Како? Ако ги супримираме, или намалиме ризикофакторите од кои со кои ја намалуваме нивниот живот. Што значи тоа? Начин на исхрана, начин на живење, спортување, загаденост, стресови, има многу фактори и коморбидитетот за кој претходно кажав, нели? Кои се главни фактори кои ја напаѓаат апоптозата. И што прават? Го скратуваат и така скратениот живот на клетките и ние доваѓаме во една состојба после 50 година не да не сме способни, а ни веќе не сме
тоа што треба да бидеме. А јас живеев во некои други земји, например, у Норвешка, 90-годишњаци се нормална работа на улица. И те имат квалитетен живот. И вие сте ни пример како треба да се живе и да се работи и на ваши години. Не би сакал, Меѓутоа, дали може да ни откриеш та тајната која те одржува во форма? Тајната е умереност. Умереност во све. Секој ексцес во било која смисла, на искрена, на живот, на дроги, на алкохол, на пушење и така далје, има реперкусии врз апоптозата. Значи, јас не зборам врз животот, зборам врз апоптозата. Тоа е животот на нашите клетки. Должината на трајното на животот на нашите клетки. Дали ме разбирате? Ошто е суштината. Затоа го предават французите, италијаните. Цела Европа предава закон на мајката природа. За да знаат децава дека ако консумира дрога и ако консумира алкохол повеќе, тој ќе го уништава собствениот живот. Преку апоптозата, преку програмирането, старење и мирање на клетките. Значи, он забрзува тоа. Вториот закон е хомеостаза. Хомеостаза значи метаболитна рамнотежа на сите метаболитни процеси во нашето организам. Практически тоа е она што помага на апоптозата да имаме подолг живот. Затоа постои една регија, вие знаете како доктор, хипоталамус, кој е диригент на сите метаболитни процеси преко нашиот автономен нервен систем. Симпатичен и парасимпатичен. Многу важна, многу битна, многу фундаментално важна да умеете да одржите рамнотежа на вашите метаболитни процеси. Јас би ве прашала како? С умереност, пак ќе повторам. Значи, ако носите 100 кила повеќе на вас, вие сте го погрешили патот. Вие сте си направили зло на собствениот организам. Затоа што оптеретувате срце, плуча, бубрези, ноги, мускули и така натаму. Веќе, таа хармонија на хомеостазата се ја пореметиле. И многу е логично дека апоптозата, старењето на вашите клетки ќе биде по-брзо, ќе биде забрзано. Мислам дека сум јас. Секако. Или консумирате, не знам што, нели, да не кажам дроги, алкохоли. Се тоа има огромно влијание. Тие кои го прават тоа да знаат дека јас за дрогата сум напишувал многу. Го суши мозокот. Не го измислил, че преганам тоа. Јас сум го видел и го гледам секој ден. Дали имате многу пациенти кои доаѓа со такви проблеми? Имам. Не сакам да. Борам за тој проблем. И тоа го слушаме, таа обична марихуана, речемо. После старш од 5-10 години прави огромни промени на кората на мозокот. И одите во една дементна, невродегенеративна состојба. Tell me why. Кажете ми зашто. Значи, некоја задоволство со кој јас ја уништувам собствениот живот. Не зборам поќе. Може би затоа што не знам да си го контролират. Е, као и сите предходни, многу важен, се вика матурација. Тоа значи зрејање на личност. Што значи тоа? Не се раѓаме сите со една психофизичка обдареност, која е рационално когнитивна интелигенција околу 10%. Таа е носиме со нас, тоа е инстинктивно нагонскиот дел. Во кој спаѓа деструктивниот нагон, многу важна работа за екологијата на духот. Да тоа сега доаѓаат неколку фактори кои ја зреат личноста во текот на животот. На прво место воспитание. Фундамент на една фамилија е домашното воспитание. Фундамент и на една држава е воспитанието заедно со вториот фактор кој го викаме едукација, знаење, книга, учење, школа, како сакате го наречите. Третиот, четвртиот и петиот фактор се шлагот на тортата, би рекол, на зрењето на една личност. Тоа е инкорпорација на социјални, на морални, на етички и на духовни норми. И така личността или созрева како што треба, или останува примитивна и сиромашна со многу хистероидни и психопатски црти. Завршувам со
që të të zakon. Jasë qeve që moram të veprekin amtuka, që odi me Sokrat ki reklami, po të abisaka dhe malce po opshino dhe gje objasnim e si te ovje zakoni koji një gje kajtë të dosega. Jasë të gje objasnim, që ga odo më në që të fërtyo. Dogovore, no, që odi me Sokrat ki reklami. Shkëputemi për pak qaste publicitet, rëktejemi pas pak.